Добре ми дојдосте во предпоследното издание на емисијата Корнер. Специализирана емисија посветена на 22-то светско фудбалско првенство во Катар. Денес и утре завршуваат фудбалските надпревари на светското првенство. Денеска се игра надпреварот за трето место, ке играат Хрватска, актуелниот се уште вице-шампион и изненадувањето на турнирот Мароко, а утре во големото финале актуелниот светски шампион Франција ја пречекува Аргентина. Нема да кажам предводена од Лео Меси, бидејќи премногу му се дава мислење значење што те ја знам. Како да е, двете средби и денешната и утрешната се играат од 16 часот по наше време. Тоа да се знаете. Е сега неколку зборови за тоа што може да очекуваме, како можеме да очекуваме, зошто можеме да очекуваме, што се случува и како се случува. Навивачите на фудбалската репрезентација на Аргентина организираа протест пред хотелот во Доха, каде се сместени членовите на Аргентинската фудбалска асоцијација, за да им помогнат. Значи, имаат барање да им помогнат да најдат билети за финалето. Предходно, атмосферата меѓу навивачите и официалните лица беше тензична, а дел од навивачите дури држаа надписи со текст «Афа, дајте ни билети». Па членовите на федерацијата се договорија да се сретнат со навивачите. Стадионот Лусаил, каде што ќе се игра финалето, собира некаде околу 89.000 гледачи, но се дознава дека во Катар има повеќе од 30.000 аргентинци кои сакаат да бидат дел од финалето. Билетите за финалето чинат ни повеќе ни помалку 750 долари американски. На црниот пазар преку шиткачите ќе ги најдете по цена од 4.000 долари, ако ги најдете. Најскапиот билет, кој во редовна цена чини 5.850 долари, може да се најде, ако може да се најде, за 14.000 долари. За сега АФА не даде никаква изјава поврзана со оваа тема. Повеќе од јасно е дека Доха, односно Катар, се скапджи. Пребогатата земја со нафта и тоа како има висок стандард за нејзините граѓани, но факт е дека некои цени за време на мундијалот и те како се напумпани, надувани. Например, на штандовите за брза храна, цените се превисоки, така барем велат фановите кои се уште во Катар. Имено, за еден мини бургер, значи малецко хамбургерче, мини бургер и малецко пиво, ќе треба да одвоите 25 долари, 1500 денари наши. Да не зборуваме какви се цените по рестораните или хотелите. Може да се купи и мини грчка салата, или по-добро кажано салатичка, со само едно парче мини сирење, која чини 9 долари. Е, токму затоа и навивачите се гневни и негодуваат преку социјалните мрежи. Франција има сериозни проблеми во пресрет на финалето на светското првенство. Селекторот Дидие Дешамп не знае што да прави. Стоперите Рафаел Варан и Ибрахима Конате во моментов се надвор од тренажниот процес поради грип. Двајцата го одигра полуфиналето против Мароко, но по него се пожалија на здравствени проблеми. Констатирано е дека двајцата имаат благи симптоми на настинка и грип, па веднаш се изолирани и нивната состојба се следи од момент во момент.
Поради истите проблеми, полуфиналето го пропуштија Дайо Упамекано и Адриан Рабио, додека болен беше Кингсли Коман. Прашање дали Варан и Конате ќе се опорават до финалето. И во случај тоа да не се случи, што ќе се случи? Дешам ќе мора да се подпре на други опции во францускиот тим. Упамекано, кој сега наводно е подобар, би можел да биде една опција, а втора опција на тие стоперски позиции е Вилијам Салиба од Арсенал. Тука е Жил Кунде, кој играше во Катар, но на позицијата десен бек, па враќањето на штоперската позиција би отворила простор за Бенджамин Павар и Аксел Дисизи како опции за десната страна. Финалето е во недела. Очекувано сите влезници за Лусайл и Коник од поодамна се распродадени. Сепак, како и секој друг голем спортски настан, се очекува и во пресрет на големото финале да биде активен црниот пазар. Еве ги цените по кои се продаваа влезниците за последниот надпревар на светскиот собир. Прва категорија 1512 евра. Втора категорија 943 евра. Трета категорија 568 евра. И четврта категорија, ова важи само и исклучиво за жителите на Катар, 188 евра. Просекот за овој мундијал е некаде 328 евра по надпревар. Ова е повеќе, и тоа бајаджи повеќе, од просекот кој што беше во Русија 2018 година. Хрватска и Мароко денеска повторно ќе се сретнат на овој пат во битка за бронзата на светското првенство. Во нивната прва пресметка, која што се играше во рамките на групната фаза, немаше победник, немаше голови. Средбата тога заврши 0-0. На пресконференција, селекторот на Мароко, Валид Реграги, или Реграгуи, како сакате, изјави дека неговата селекција сега ќе игра да победи. Сакаме да победиме, играчите знаат дека да се биде трет или четврти, не е исто. Сакаме со триумф да го завршиме светското првенство, предстои важен надпревар и покрај разочарувањето од поразот во полуфиналето. Се надевавме на финале, но ќе дадеме се од себе, иако сме уморни и исцрпени и психички, и физички. Размислувам како да составам тим, бидејќи и Реграгуи има сериозни проблеми. Жолти картони, повредени, Сар, капитенот, нема да игра, нема да игра, дефанзивецот на Весхем, нема да игра. Под знак прашалника, може би во последен момент ќе му побајат таму тие врачевите и ќе се најде во првичниот состав. Според Реграгуи, ситуациите на светското првенство сега се сменија. Во првиот надпревар, кој заврши, рековме, 0-0, хрватите беа абсолютни фаворити. Меѓутоа, со оно што го прикажа Мароко на ова светско првенство, заслужува почит и работите секако ќе имаат многу поинаков тек. Целта на Мароко е да победат, целта е на Хрватска да победи, што ќе се случи денес од 16 часот борбата за трето место. Финалето помеѓу Франција и Аргентина ќе продолжи една долга традиција, традиција која трае од 1982 година. Во која, според таа традиција, Бајер Минхен и Интер имаат барем по еден играч во мечот за светската титула. Значи, од 82 до денеска, на секој финале на светските првенства имало по еден фудбалер од Бајер и еден од Интер Милано. Меѓутоа, ова велам еден, минимум еден. Неро Адзурите во Катар ги представува само аргентинецот Лаутаро Мартинез и хрватот Марсело Брозович, кои две репрезентации се сретнаа во полуфиналето. Нападачот на Интер, Хоакин
Koreja se povlače od selekcije na Argentina neposredno pred svetskoto prvenstvo, pa no zato Martinez ke bide во недела за време на финалето на терено. Од друга страна, Bayern München беше тим со најмногу играчи на почетокот на турнирот и тоа дури 17, меѓу кои беше и французинот Лукас Ернандез, кој се повреди уште на првиот надпревар, братчето Тео го замени и тоа супер. Беше принуден да се повлече Лукас Ернандез, сепак тројца французи од Bayern во недела ќе бидат на теренот во борба за титулата. Бенджамин Павар, Дајот Упамекано и Кингсли Коман ќе бидат во наводници и под знак прашање. Сите тројца беа грипосани, болни така ната. Рекордер по број на фудбалери во ова финале е Атлетико Мадрид, кој ќе има четворица представници. Французинот Антуан Гризман и аргентинците Молина, Родриго де Пол и Анхел Кореа. Еден интересен податок, именно на пресконференција председателот на ФИФА, Джани Инфантино, најави дека во 2025 година светското клубско првенство ќе брои 32 клуба. Од друга страна, рече си да нема клуб кој што се жали на густиот распоред, но многуте надпревари кои треба на многуте надпревари кои треба да ги одиграат фудбалерите во текот на една година. ФИФА наместо да помогне да се редуцира бројката, тие додаваат уште надпревари. Измислуваат надпреварување кои изгледаат сосема непотребно. Новото светско првенство ќе се одржи 2025 со 32 клуба. Турнирот ќе биде по форматот на светското првенство, вели Инфантино. Меѓутоа, зошто да одите на турнеја во Соединетите Американски држави, на турнеја во Кина, на турнеја во Хонг Конг и таму да играте непотребни 10-15 надпревари за време на турнејата, вака ќе се играте на светско првенство. Значи, не е до таа бројка. Е, сега нема да отидете на турнеја, нема да заработите некој денарче плюс. Може би ќе заработите во зависност од тоа како ќе издействува финансии ФИФА. Маурисио Покетино вели дека Аргентина има јасен план на игра. Сите на теренот работат за Лео Меси и потоа му ја додава топката на нападјачот за тој да направи потег со кој ќе се креира разликата. Скалони покажа тактичка флексибилност и способност да се прилагоди на противниците. Против Австралија играше формација 4-3-3. Против Холандија играше 3-5-2, а против Хрватска 4-4-2. Останува да се види што тој ќе смисли за финалето против Франција, но Маурицио Покетино смета дека планот за триумф е едноставен. Треба топката да му ја дадете на Меси. Играчите многу добро разбираат која е нивната работа. Кога го имате Меси во тимот, нема што тој да притиска и да брка топка. Вие играчите го правите тоа место него. А потоа, кога имате топката во нозе, му ја додавате на Меси за тој да почне да креира. Вели Маурисио Покетино, кој имаше можност во Париж Сен-Жермен да соработува токму со Меси. Аргентинскиот стратег вели дека фудбалерите од Аргентина на теренот гинат за Меси на ова светско првенство, даваат и повеќе од своите можности. Факт е дека на Аргентина и треба Меси, но во исто време на Меси му требаат останатите 10 фудбалери од тимот. И до тој момент токму тоа се случува. Голем дел од фудбалерите даваат 120% од себе, Де Пол, Мекалистер, Фернандез, Алварез, дават повеќе од оно што можат и го прават тоа за Меси. Го прават поради тоа што и тие сонуваат за триумф на светското првенство, а кога сте близко до тимот и го имате Меси, почнувате да верувате дека се е можно. Никој бре да го спомне Анхел Ди Марија. Меси та Меси. И пак ќе речу, ќе загуби Аргентина во финалето, ако го направат ова што, за кое што говори сега Покетино. Ако играат сите за Меси, тешко дека Аргентина може да победи. Меѓутоа, ако Меси и сите останати играат како тим, е, тогаш се многу јаки. Иако судијата суди фер и коректно, не досуди пенал за Меси да може да даде гол и да стане најдобар стрелец на светското првенство.
Аргентина сигурно ќе плаче во недела. Дали тоа ќе биде заради фактот што ќе го освојат светското првенство или поради фактот што големиот Меси ќе го одигра својот последен мундијалски меч во кариерата. Иако се спомнуваше дека Меси нема да се откаже од репрезентативниот дрес и дека ќе игра и за 4 години, сепак Меси потврди дека финалето ќе му биде негов последен танц на светското првенство. Светското првенство во Катар е всушност пето светско за Меси. Почна во 2006-та во Германија, кога во дуел против Србија и Црна Гора го замени Макси Родригес во 75-та минута. До сега има постигнато 96 гола во дресот на Аргентина на 171 настап и има вкупно 55 асистенции. Може би исходот не беше онако како што многумина очекува во четвртфиналето на светското првенство во Катар. Може да се каже дека беше спектакуларно во секој смисло. По два меча решени со пенали во петокот, во саботата сензација го реже на Мароко на светската класика во која светските шампиони ще еднаш им покажа на англичаните дека фудбалот одамна не е дел од Англија. Мора да им се даде приоритет на мароканците, хронолошки, но и според ефектот што го предизвика не само во Доха, туку и низ целиот свет. Избраниците на Валидо Реграгио, или Реграджо, или Реграги, или Реграгуи, како сакате, по Белгија и Шпанија, ја клекнаа и фаворизираната Португалија на колена, оставајќи го Кристијано Роналдо во солзи. А за него трофејот светски првак ќе остане недостижен сон, кој може би можел да има влијание во вечната и никогаш нерешена гоат трка. Херој повторно беше голманот Јасин Боно со неколку фантастични интервенции, но и Јусеф Ел Несири, кој скокна на четврти спрат и го постигна единствениот гол на надпреварот пред Диого Коста. Мароко веќе испише историја, бидејќи стана првата африканска држава во историјата која стигнала до полуфинале на светското првенство. Е сега, ако освојат бронза, уште повеќе ќе го зголемат сето тоа. Само да видам, на копното нема, и додека нивните навивачи, односно навивачите на Мароко, во текот на целиот ден го окупира центарот на Доха, англичаните полека пристигна од скапите бродови за крстарење, каде што вообичаено престојуваат за време на првенството. Но на копното нема организирано загревање и поменување на изградот, како што тоа е случај во повеќето клубски гостувања. Сепак на самиот стадион Албейт ги имаше многу повеќе од француските симпатизери. Беше една фина англичанка, чиј изглед воопшто не подсетува дека е од островот. Сепак таа пораснала таму и на совршен англиски јазик многу темелно и стручно ја коментираше играта. Таа го охрабруваше секој играч со неговото име, упатувајќи јазик во стилот поместете ги линиите на тимот напред, затворија линијата на движењето на Мбапе, уредно му ги наведе на судијата прекршоците на Гризман во средината на теренот. Еј, судија, трет фаул му е ова. Таа извика од трибините како судијата да ја слушна од погорното ниво. Но тој сепак и ја исполни желбата во 43-та минута. Француската седмица конечно доби жолт картон. Таа остави добар фудбалски печаток и во друштвото и правеше прилично арогантен англичанец со низа различни добро познати псовки кои почнуваат на буквата Ф. На англиски, тоа си го знаете, нели? Кога се во прашање асистенциите на едно светско првенство, на врвот на листата се наоѓа легендарниот Пеле. Бразилецот има 6 додавања за гол на светскиот собир 1970. Овој рекорд стои до денес, а веднаш зад него се Роберт Гадоча од Полска, Пиер Лидбарски од Германија, Диего Марадона Аргентина, Томас Хаблер од Германија со по 5 асистенции на еден мундијал. Оваа година по 3 асистенции имаат Меси, Гризман, Хари Кейн и Бруно Фернандеш. Меси и Гризман би можеле да го поправат учинокот во недела.
Пласман во финалето на светското првенство не е мала работа, но е многу болна за фудбалерите кои што ќе загубат. Но покрај секој победник може да има и поразен. Од 1930-та година светското првенство на ФИФА одржа 22 изданија и со текот на годините стануваше се повозбудливо и поважно за некоја нација. Ова се петте репрезентации со најмногу порази во финалните надпревари на светското првенство. Италија загуби на светското 70-74. Унгарија 38-54. Аргентина загуби 30-90 и 2014. Холандија загуби 74-78-2010. Германија 66-82-86-2002. На годишниот мундијал во Катар ке играат Аргентина и Франција и забележувате во овие поголемите ја нема Франција. Многу ретко губат. Светското првенство, ете се ближи кон крајот, многу големи нации како Шпанија, Германија, Англија, Белгија и Бразил беа елиминирани многу порано од очекуваното за некои. Италија дури не се ни квалификуваше, затоа беше крива Македонија. За престижниот трофеј Аргентина и Франција. Тимот на Дешамп ќе го брани тронот од Лео Меси, кој посакува да го поправи неуспехот од пред 8 години. Петте репрезентации со најмногу настапи во финалињата на светските првенства. Холандија три пати играше финале, Италија 6, Аргентина 6, Бразил 7, Германија 8. Рекордер по број на титула е Бразил, кој има 5. Италија и Германија се радуваа по 4 пати пред последно издание на Корнер. Последно во понеделник, која ќе го поздравиме новиот фудбалски владетел во светот. Денес, сабота, од 16 часот, Мароко-Хрватска, недела, од 16 часот, Франција против Аргентина во големото финале. Во име на спортската редакција ви посакувам пријатни мигови со нашето програма.